Расте бројот на жени на истокот кои отвораат сопствен бизнис. Ова го покажуваат истражувањата на терен во делот на состојбата со женското претприемништво. Имаме, да речеме, се прават некои чекори во пекарската индустрија. Многу е битно што овде има иновативни моменти, значи се изменуваат некои концепти на функционирање. Текстилната индустрија, веќе знаете дека овде потенцијалот веројатно е и најголем. Да, се почнува со тие така наречени ателија. Но за да се зголеми бројот на жени претприемачки, освен само иницијатива, неопходни се и обуки и доквалификации. Една таква се одржа денес во Штип, во склоп на проектот We Make, женско претприемништво за конкурентност. Истата се однесуваше на СТЕМ и ИКТ со поттикнување на користење за нови технологии. Многу често знаеме да кажеме, да, јас знам да работам, јас знам Word, Excel, PowerPoint и така натаму, меѓутоа недостасуваат некои алатки кои што се длабоко потребни за развојот на бизнисите, со кои што ние сѐ уште не сме се запознале и токму заради тоа се денешниве обуки овдека. Освен во Штип, вакви работилници се спроведуваат и во останатите плански региони.